Поезијата и моќта на поетскиот збор беа во средиштето на вниманието на Гостивар изминатиот викенд. Во Центарот за култура Асном се одржа третото издание на Меѓународниот поетски фестивал Литературни искри, манифестација со која се слави Денот на сесловенските просветители. Во саботата навечер, поетите финалисти што ги избра жирито се претставија пред гостиварската публика, додека наградите беа доделени на свеченост во недела. Гран При наградата годинава ја освои Слаѓана Ставрева од Скопје, поетеса, но и романсиер, автор на романот Калдрма. Прва Па искрено да кажам, јас не очекував дека ќе ја добијам оваа награда и баш бев опуштена и чекав, имав свој фаворит. Тоа беше еден од учесниците кој што напиша песна за мајката. И бев релаксирана, очекувајќи дека ќе му ракоплескам на некој друг. Малку сум сѐ уште возбудена. Наградата е навистина многу голема. Голема чест е да ја добиеш оваа награда. Меѓутоа, значи голема обврска. Значи, треба да ги исполниш критериумите кои што си ги подигнал на овој начин, добивајќи оваа награда. Секоја чест до организаторите. Немој да ми замерите што навистина не можам да пронајдам зборови да кажам колку сум возбудена, колку ми значи ова и колку ми е драга наградата. На конкурсот се пријавив, го видов конкурсот и се пријавив колку да учествувам. Без некои очекувања големи. Ја раскривам масата и внимателно, една по една, ги собирам сите ронки кои ги наоѓам на неа. Ја полнам дланката и проверувам со поглед да не останала уште некоја која случајно не сум ја видела. Го собирам и чаршафот, без да го истресам, го здиплувам и го оставам на место. И што туку ми се чудите што си ги собирам ронките? Абе, ајде, бркајте си ја вие својата работа. Си ги собирам, ете така, од ќејф. Вас ич да не ви е гајле за тоа. Еден ден, кога ќе соберам доволно, ќе си направам од нив едно топло лепче и ќе си го наречам љубов. Првата награда ја однесе Надица Тренчева од Кавадарци, втората Митре Мангоски Радождански од Охрид, а третата ја освои Митко Гогов од Струмица. За најуспешен странски поет беше прогласена Вања Савова од Бугарија, а за најмлада поетска искра Неврија Деми од Гостивар. Најдобрите беа избрани во конкуренција на над 120 поети од Македонија и од балканските земји. Изборот го направи жирито со поетот и критичар Бранко Цветковски како претседател и членовите Габриела Петроска и Адем Абдулаху. Имав честа да бидам повикан за претседател на жирито на овој трет фестивал Литературни искри и навистина бев изненаден од големата конкуренција. Тоа е меѓународен конкурс за поезија, каде што нема лимити, нема тематски ограничувања или други жанровски поблиски стеснувања на учеството. И можам да кажам дека организаторите, Центарот за култура од Гостивар и сите негови чинители внатре околу фестивалот направиле сѐ да се добие едно значајно меѓународно учество и да се наградат според моето мислење најдобрите, затоа што единствениот врвен критериум беше да се има одлична, непореклива песна. Такви песни имаше и од македонските учесници и од странските учесници, така што мислам дека ова е на задоволство на сите нас кои што одлучувавме. Ја како претставник на оваа институција, не дека сум задоволен, него туку сум презадоволен, но благодарноста, една од најголемите, оди кон Министерството за култура, затоа што тие ја поддржуваа оваа манифестација и само со една мала дискусија или елаборирање на целта ние што сакаме да направиме во Гостивар, Министерството за култура на Република Македонија не дискутира, им се допадна иницијативата или проектот и така да ние успеавме, мислам, да дојдеме до да го одбележиме третиот настан или третата година Литературни искри. Уметничкиот дел од програмата на фестивалот Литературни искри беше во рацете на младите таленти од Гостивар. Драмскиот тим на Артистичка корелација изведе драматизација на текст посветен на браќата Кирил и Методиј, додека музичкиот блок го исполнија Тамара Волческа, Викторија Тодоровска, Марија Геговска, Антонио Бурески и Никола Наумовски. All along it was a fever. A cold sweat heart had a believer. I put my hands in the air, said, "Show me something." На манифестацијата беше промовирана и заедничката збирка со осумдесетина поети што конкурираа по избор на жирито. Меѓународниот поетски фестивал „Литературни искри“ во Гостивар го организира Центарот за култура „Асном“ со поддршка на Министерството за култура.